Два протеста во исто време денеска организираа земјоделците од Кочанската котлина во Облешево. Едните со образложение дека протестираа поради блокираниот откуп на арпата и белиот ориз и ниските цени. Другите сметаат дека првите се организирани врз партиска основа и дека протестот не е насочен кон откупната политика на белото злато, туку представува своевидна подршка на протестот што го организира СДСМ пред Уставниот суд во Скопје, аргументирајќи дека се случуваат во исто време. Закружувајќи ги новинарите, двете групи меѓусебно се препукуваа и обвинуваа за актуелната ситуација. Има откуп или нема? Има откуп, значи откуп има. Кој нема откуп сега не каже дека откуп нема. Еве, уда ниво Лаже, нема откуп, лаже. На Любчето Мазетов 48 динара му го зема коле макмит. Лаже, нема На откуп. предавница само. Ја може ли да кажа? Лаже, достави. Доста ја доте туѓа под. Еве, може ли да кажете? Еве, тоа што гледате, Ама прекини. што гледате на пазарите. Па прекини. Ами ќе кажеме, ние ќе кажеме. Јас сум наморовец. Ами ја. Па чекај, вече ли горе? Ама пази, никој не ти е речал И дека има. Бранко Стојков од Горни Подлог за земјоделците кои протестираа од другата страна вели дека не се вистински земјоделци, бидејќи главно имаат мали површини и количени ориз. Освен тоа, тие имале нереални барања за намалување на цената на нафтата и ѓубривата и направи математика дека само од субвенциите се покриваат сите трошоци во сеидбата, при што останувале пари и за пиво. Значи ние не протестираме. Значи прашањето е грешка. Ние изразуваме незадоволство или ако сакате контрапротест против нашите колеги земјоделци од онаа страна што изразуваат незадоволство, оправдано незадоволство, ама не оправдано начинот на кој тоа изразуваат. Значи, према начинот на кој они тоа изразуваат, за нас представува како разорување и нестабилност. Тој додаде дека сите земјоделци се незадоволни од откупните цени и динамиката на откупот, но тоа не е последица на пазарните услови во обкружувањето. За да се надменат состојбите, потребни се конструктивни реакции и дефинирање на соодветни мерки. Цената не ја диктираме ние. Значи, нашите преработвачи не ја диктират цената. Значи, цената ја диктират пазарот. Значи, пазарот ја кажува цената. За Здравко Арсов, протестот е класична партиска манипулација, која не е одраз на реалните состојби и потреби на земјоделците. Впрочем, нелогично е во годината кога субвенциите се рекордно зголемени на 30.000 денари по хектар оризова површина, некој да протестира и да создава хаос од кој може да се загуби и тоа што е добиено со долготрajни преговори. Нема никаква политичка позадина, нема. Да, нивни само има да ќе политичка позадина. Еве, пред Уставен суд штрекуваат, пред Уставен суд и тука доваѓаат сите пори на општеството, сакаат да направат прки само. Народот ние нема да се тепаме, затоа што он ми е на мен колега и живееме убаво. Производителите Белозорно Јордан Манасиев истакна дека земјоделците бараат откупните цени кај арпата да не се под 25 денари за килограм, а кај оризот под 50 денари за килограм. Освен тоа, бараат да се решат вкупните состојби во оризопроизводството. Доколку нема позитивен одговор на овие барања, тој најавува радикализирање на протестите со блокирање на патиштата во овој дел на државата. Целта на овој протест е да се запознае владата и ресорното министерство уште од пред 4 години, што ги обеќаа некои работи, се уште манипулират и неќат да ги извршат во дело. Ние конкретно за овој протест имаме барање да се изврши прво откуп, пошто целата оризова арпа стои, можеби едно 85 до 90% стои уште на луѓето по амбарите. Сезоната за 15-20 дена почине новата сезона за припрема на оризот, на оризните површини. Народот немат пари, немат гола екзистенција, немат за живот, не можат нафта, најосновно средство нафта не може да си ја купат, за да може да си ги обработуваат површините, па да не правиме за другите работи, да речеме тоа што имат други давачки. По 30 на минути препукување, учесниците во двата протеста се разотидоа со меѓусебни дискусии кој што бара и на каков начин.